Во саботата компанијата Моневи прослави 15 години успешна работа. Почнувајќи како компанија која работи со мала дистрибуција на производи, започна со работа во 2004 година. Денеска, после 15 години, има отворено шест маркети и е најуспешна и најголема дистрибутерска компанија во источниот дел на државата на месо, сувомесни и млечни производи, со 1200 тони годишна продажба на споменатите производи. Компанијата Моневи успешно соработува со голем број фирми и компании ширум Републиката, меѓу кои Екстра Мејн и Јока, со кој остварува долгогодишна соработка. Присутните ги поздрави основачот и сопственик Монев, кој изрази голема благодарност за поддршката од своите соработници. Сон за секој човек што работи бизнис е овој момент. Момент во кој ќе го прослави своето бидување, своето долгогодишно работење со пријателите и бизнис партнерите. Му благодарам на Бога што ми го дозволи овој момент. Му благодарам што ми даде многу повеќе отколку јас што очекував. Му благодарам што ми даде една прекрасна жена, столб на фирмата и столб на мојата фамилија. Му благодарам што ме спои со Екстра Мејн, со еден голем, чесен човек, Благоја Бајдовски, без кого и јас немаше да бидам ова што сум сега. Ви благодарам и вам, бизнис партнери, за трпението, разбирањето и поддршката што ни ја дававте сите овие години. Ви благодарам што ни удостоивте со вашето присуство и се надевам дека уште долги години ќе се дружиме и ќе соработуваме. На почетокот од прославата на роденденот за музичкиот дел беа задолжени Димитар и Тамара, кои изведуваа инструментална музика, а по официјалниот дел во пријатниот амбиент на ресторанот Аква, гостите ги забавуваше Унико бенд од Виница. Зоран Монев на крајот на својот говор истакна дека компанијата Моневи не застанува тука со своето проширување и работење, уште многу ќе биде на услуга на граѓаните на Кочани и на општините од источниот дел на државата.